Не, зашто би се плашила од нив? Сметам дека Македонија би требало да е хуманитарна и да му помогне на секој еден. Без разлика од кај доаѓаат. Немам зашто да се плашам. Тоа се луѓе исто како и ние. Се имаат мака, ако ја почитува земјава законите, ворете, ако не, нема што да бара тук. А као поединци, лично не. Се плашите ли од бегалците? Не. Они мислам дека нема тука да бидат, они само транзиција си прават да си заминат од тука. Тие во таква земја живеат како ние овде што живееме, сиромашна земја, сака да идат во богатите земји како нашите што избегаа 500.000 млади како вас. Не. Па нема што да се плашам и тие се луѓе. Од бегалците? Како да се плашам? Да се плашам дали тука ќе се намножат или се плашам? Па и да и не. Па да, ради тоа што политичките окупатори ќе го земат на нивни начин како политики, ова политика партија, ова политичка партија направила вака така, тоа нема да има врска, луѓето како луѓе бегат од кризни времења и тоа. Дали се плашите од бегалците? Немам од што да се плашам. Али не е во ред да примаме бегалци кога неаме ние, нашите млади и било кои и повозрастни, не се згрижени од државата како што треба. Не. Зашто луѓе се и тие како нас? Мислам дека не би требало да направат нешто штетно. И тие се луѓе. Не. Зошто не се? Тие треба да се плашат, тие се во состојба од која се трудат да побегнат, да најдат негде по добар спас. Се плашим. Не ми се дома кај мене, па ќе се плашим. Не. Зошто ми се плашили? Тие се луѓе, од мак избегали. Зошто ми се плашили? Од бегалците да не се плашам? Не.